Целта е, всушност, за да ги откриеме нивните можности, а не да ги гледаме нивните попречености. Моите почетоци започнуваат одамна, можам да кажам од детството, уште од кога сакав нешто да направам за лицата со попреченост. Меѓутоа, вистинското вклучување, вистинското ангажирање започна со моето запознавање со едно прекрасно семејство Кардула и нивната ќерка Ерато. Дружењето со Ерато, со дружењето со нив родители кои што имаат дете со аутизам. Сакав многу да дознаам, сакав да помогнам, сакав да направам нешто што ќе биде мој придонес за нив како семејство, меѓутоа и за секој што каде што може. Имаме еден креативен начин преку оваа игротека и забава што ја припремаме на 9 април 2023 година, да бидеме заедно. Типични, атипични деца, родители на типични, атипични деца и ние, волонтери, влюбеници во добриот збор, добрата игра, да покажеме дека можеме и да играме и надвор од камерите, и надвор од телефоните, него баш тука, во природа, во парк, на школка. Оваа година ни е договорено и веќе испланирано да вклучиме и волонтери кои што се од аутистичен спектар, со нарушување од аутистичен спектар, кои што ни се наши другари, двајца момци и една девојка, кои што се веќе полнолетни и сакаме да ги вклучиме со задоволство, со согласија и тие. Така да тоа ни е, еве, да речам, нешто ново. Кога станува збор за волонтерскиот дел, тука би ги спомнала и донаторите, кои што во една форма волонтерство ги, еве, ги доживувам јас така, затоа што сакаат да учествуваат, сакаат и на нивни начин да покажат дека ги поддржуваат овие настани, дека ги поддржуваат децата со посебни потреби, поддржуваат и заедничкото функционирање меѓу сите деца кои што ќе дојдат тука. Она што нас ни е битно и особено сакаме да испратиме покана до оние деца, до оние лица кои што од било каква причина им смета гужва, им смета народ кај што има повеќе собрано, зашто дефинитивно и лани имаше и оваа година ќе има. Сакаме да ги поканиме со нивните семејства да дојдат, да пристапат до оваа игротека. Ако можат да се вклучат, секако се добре дојдени, но можат и да се обратат до сите оние волонтери, сите оние стручни лица кои што ќе бидат тука, веднаш ќе пристапат, ќе се обидеме, значи, заеднички, заедно со родителите, со бабите, дедовците, со семејствата, да ги ослободиме дечињата, макар и на една минута да учествуваат. Останува да ве поканам да дојдете да играме заедно пак на 9 април на школка од 11 до 14 часот. Единствено нешто што ви е потребно е да имате подадена рака за децата со атипичен развој.